Утре, во 17 часот. Што ќе правиме ние вака, мамо? Што да правиме, Кирко, додека се средиме малку? Само така зборуваш, мама, ама ништо на крајот не правиме, нели? Ке биде, Кирко. А зошто вие изгубивте надеж, кажете? Затоа што влеговме во туѓа куќа. Не влеговме од што сакавме. Подгответе се за соочување со нови неизвестни ситуации во животот на Дженет и незините керки. Вчера Лейла правеше забава. Јас ги земав зумрот и кират со мене. Без дозвола, така? Многу беа тажни, тато. Реков добро ќе им дојде една промена, ама... Ние ги примивме дома за да им биде побезбедно. Ти се однесуваш неодговорно и бркаш на улица. Исти како мајка ти. Турнам ги деш сен мардине. Каде го најдува? Во собата на госпоѓа Джинет. Заборавиле неколку работи. Ние не знаевме што да правиме. Значи ти си таа, Джинет. Од кој таа мора да излезе како победник. Што правите вие тука? Кој сте вие? Чекај, ти си газда на куќава? Зашто? Таа е мајка. Марамчиња! Бидете со Канал 5 во 17 часот.